Друго сме меѓу, другите надлежности кои што ги има Народниот правобранител како институција, веќе од 2019-та имате и нови законски надлежности, кои поточно говориме за механизам за граѓанска контрола. Што всушност представува тој механизам и кој се може да побара помош од вас во врска со истијето? Со новите измени тој механизам е зајакнат и со учество на граѓански сектор. Народниот правобранител постапува по однос на постапувањето на униформираната полиција и затворската полиција. Со овој механизам ќе биде зајакната со уште тројца членови на екипата или на тимот на народен правобранител, а кои се регрутираат од невладините организации. Овој тим има за мандат да го истражува полициското постапување, кое постапување има за последица телесни повреди, тешки телесни повреди, противправно лишување од слобода, значи посериозни кривични дела, ако се сторони од страна на униформираната полиција, а од друга страна и да работи, што не сме го имале порано како мандат, да работи со жртвите. Нив да ги следи, нив да биде со нив во сите постапки или да ги представува во постапките пред органите на државната управа, пред јавното обвинителство, пред судовите и така натаму. Тој тим ќе има за можност и да ангажира специјални институции или институции кои даваат посебни услуги, а се во интерес на жртвите од евентуални такви последици од работата на полицијата. Ние се уште сме во фаза на екипирање на овој одел или овој тим. Очекуваме невладините организации да доставуваат членови во тимот кои задолжително ќе работат исто со сите права и одговорности како и вработените во институцијата Народен правобранител. Секој граѓанин кој смета дека е жртва на едно такво постапување, може да се обрати до Народниот правобранител, механизам за граѓанска контрола, кој ќе отвори постапка и ќе го истражува случајот. Не само граѓанин, може да се обрати роднина на евентуалната жртва, може да се обрати и невладина организација. Ние сами, ако дознаваме дека има такви случаеви. Како конкретно ќе постапува Народниот правобранител со овој механизам? Што ми ја добива сознание дека одредено полициско постапување е надвор од тоа што значи правично или праведно или законито полициско постапување, било во одредовната полиција или од затворската полиција, Народниот правобранител отвара постапка. При која постапка тој тим има за задача да го истражува целиот случај, да влезе во сите простории, да ги повика на разговор лицата кои се осумнечени или кои се пријавени дека го сториле делото, да собира докази, од кога ќе ја собира целокупната документација и ќе ја заврши истрагата. Ако смета дека има доволно елементи за тие службени лица да се гонат кривично, ќе пушти кривична пријава до јавен обвинител, а во јавното обвинителство за ова надлежност на Народниот правобранител или за полициското постапување имаат формирано со закон посебен одел кој ќе ги гони сторителите на овие дела. Изминатите два месеци живееме во едни невообичаени услови. На два пати беше прогласена и вонредна ситуација во земјава поради коронавирусот од страна претседателот на државата. Се разбира, се уште ги живееме и мерките и се уште тие треба да се почитуваат. Дали досега има поднесено некакви представки кај вас од страна на граѓани за непочитување на истите или на институциите кои што треба да ги спроведат? Аудирајки, мислејќи овдека на полицијата и на полициските службеници. По однос на полициското постапување, оваа година
Посебно последните 2,5 месеци имаме добиено 35 представки. Најголемиот дел на представките се однесуваат на полицијското непостапување. Повеќето се работи, во повеќето се работи за тоа дека граѓаните пријавуваат одредени дејствија и бараат заштита од полицијата, тие не реагираат кога и пријавуваат кривични дела и така натаму. По однос на, поврзано со состојбата со COVID-19, ние работиме како институција со дежурства, меѓутоа многу малку е намален бројот на поплаки на граѓаните кои бараат заштита. Имаме поплаки по однос на повреда на правата од работен однос и од институциите и од приватниот сектор. По однос на јавниот сектор, барањата се однесуваат на делот на тоа дека не можат вработените да ги добиваат правата кои со владините уредби, со законска сила им следуваат. И секако дека ние отвараме постапка и им помагаме на таквите, во таквите случаеви. По однос на приватниот сектор, по однос на правата од работен однос, ние ги упатуваме, односно ги подучуваме како да ги остваруваат, затоа што немаме надлежност. Инаку, Народниот правобранител постапувањето на полицијата има за надлежност да го следи уште од самото основање на институцијата. Меѓутоа, сите истраги што биле направени од страна на Народен правобранител за лошото полициско постапување и сите пријави што Народниот правобранител ги доставил до органите на прогон, поточно до јавното обвинителство, завршиле без успех. Така да во неколку извештаи ние тоа го нотираме и кажуваме дека ова надлежност или полициското казнување не е ефективно. Нема ефикасни истраги против полицајците кои при вршење на службата вршат дела кои се гонат по службена должност. Така да и согласно ставот на Советот на Европа и согласно пресудата на судот во Страсбур дека Република Северна Македонија нема ефективни истраги против полицајците, дојде до ова измена на законот и зајакнување на надлежноста на Народниот правобранител. Така да, сегашниот тим ќе има можност и да ги истражува случаевите и да работи со жртвите. Случаевите од кога ќе ги истражи поединечно, тоа не мора да значи дека ќе завршат само со поднесување на кривична пријава. Тој може да бара од обвинителство и да се повтори одредена постапка која е затворена од нивна страна. А од друга страна, тимот ќе може да ги следи постапувањето на сите органи, било органите на управата, било полицијата, затворската полиција, обвинителството, без да има одредена иницијатива или постапка отворено. А за таквите состојби, тој треба да подготвува посебни извештаи кои ќе ги доставува до собранието. Од друга страна, освен следењето на постапувањето на органите и на униформираната полиција, тој тим ќе мора да ги следи, да го следи и донесувањето на законите, односно правната регулатива како превенција. И за тоа ќе подготвува посебни извештаи. Може ли да направиме само една кратка компаративна паралела каде е нашата земја во споредба со другите од регион токму по однос на ваквиот механизам? Сите земји во регионот каде што правобранителите имале можности да пријавуваат, односно да истражуваат полициско постапување и да барат тие да се гонат, тука се негде. Затоа што сите органи на прогон, не само кај нас, и во регионот, некако се солидаризираат со униформираната полиција. Како да немаат храброст нив до крај и квалитетно да ги гонат. Но ние чекориме пред нив по однос на
мандатот што ни е даден како институција. Редко можеш или воопшто во регионот не можеш да најдеш институција како нашата да има ваков јак механизам за вршење на истраги и следење на постапувањето на полицијата. Има словенците нешто слично, ми тоа помблаго е, помеко е нивното. Другите го имаат мандатот како што ние го имавме до 2019 година. Веројатно, на кое што најмногу би ги интересирало граѓаните кои што поднесуваат представки, веќе скажавме на каков начин се постапува, меѓутоа колку тоа би ги чинело и дали може би е бесплатна целата таа постапка. Пред това би сакал да ве информирам и вас и јавноста дека и покрај тоа што малце е намален бројот на поплаки на граѓаните по однос на барање заштита, ние ги следиме овие состојби со пандемијата. По собствена иницијатива пуштивме три пообсежни информации со препораки до владата на Република Северна Македонија и бараме тие да постапуваат согласно нашите препораки. Едната, првата препорака се работи за местата за лишување слобода, односно за затворите. И даваме целосна информација и предлагаме како да се превенират, да не дојде до некоја зараза или евентуално да не дојде до прекршување на правата на затворениците. Таквите препораки сме во контакт со Министерството за правда и владата. Од друга страна, пуштивме уште една информација, затоа што нашите информации говоре лицата што немочните лица или маргинализираните групи. И за нив пуштивме посебна информација, како и за правата на децата и лицата со попреченост. Сите три овие информации се на нашата веб страница, а и владата веќе се има произнесено за сите овие наши препораки. Од друга страна, ние досега не сме реагирали јавно по однос на одлуките или уредбите на владата, затоа што сметаме, имаме став како институција, дека тие се пропорционално и се на ниво и соодвествуваат со тоа што со целта која треба да се постигне. Инаку, работата на Народниот правобранител по однос на барањата на граѓаните е бесплатна и не се плаќа. Благодарам што одвоивте време за Телевизија 24 за ова кратко интервју. Благодарам и на вас.